Доквалификация на моите знания по завършването на факултетът, едно неформално образование, кое ми помогна много. Умелен предмет ми беше перформанс менеджмент, като што главно се фокусирав, значи, конкретно на тој предмет, затоа што горе-доле тоа и го работам, така да беше од голема полза за мене. Некои вежби што ги правевме во employee engagement, каде што Марина точно ни обяснуваше како функционира мозокот и која личност како реагира на одредени ситуации. Па, прилично добро, да. По онлайн предавањето, затоа што никогаш не сум била на онлайн предавање, секогаш била свето присуство, меѓутоа и ова беше доста интересно. Па, мислам дека 70% по-добро. Инвестирате во својата едукација.